Најновиот податок на Агенцијата за вработување говори дека на крајот на шестиот месец од годинава бројот на невработени се намалил за 10.000, односно на 117.801 невработен. Само во месец мај намалувањето било за 2373 невработени лица, дополнуваат од агенцијата. Овој тренд на намалување на невработеноста во земјата е започнат уште во март минатата година, откако во февруари го достигна пикот и се искачи на над 159.000 невработени лица. Причина за високата невработеност беа големиот број отпуштања предизвикани од ригорозните ковид рестрикции, пред се во угостителскиот сектор, што доведе до тоа сопствениците во услужните дејности да немаат исплатливост да ги држат сите вработени. Точно е дека владата донесе серија мерки со кои го поддржуваше финансиски бизнис секторот и работните места, што помогнаа бројот на отпуштање да се намали, па владата оперираше со бројка од околу 16.000 изгубени работни места кои биле предизвикани од ковид кризата. Појаснуваат од агенцијата. По намалувањето или укинувањето на рестрикциите, бројките на вработени почнуваат да одат надолу. Па така во февруари лани имало 159.608 невработени, но секој нареден месец невработеноста паѓаше, достигнувајќи ја на крајот на минатата година бројката од околу 131.000 невработени. Иако станува збор за добра тенденција, никој не тврди што навистина се случило и дали реално овие лица се вработиле во државата или пак добар дел од нив на работа заминале во странство. Факт е само дека нив на списокот во агенцијата повеќе ги нема. Сегашната бројка на невработени сѐ уште е повисока од намалениот број кој беше регистриран во 2018 година, кога во текот на неколку месеци бројот на невработени беше под 100.000. Односно, светлиот месец е октомври 2018, кога во земјава имаше само 91.485 невработени лица.